презентирани 6 нови лесни возила за потребите на лесниот пешадиски батальон во Штипската касарна Јане Сандански. Во моментот се располага со 38 вакви возила, а до крајот на 2025 година треба да пристигнат уште 58. Сакам да напоменам дека соработката со нашиот стратешки партнер, Соединетите Американски држави, добива на интензитет. Денеска сме во касарната Јане Сандански во Штип, каде се наоѓа нашата декларирана единица, лесниот пешадиски батальон, кој од 2026 година ќе треба да биде подготвен за упатување на операции и мисии во случај на потреба. А за да биде оваа единица подготвена и опремена, ние заедно со САД и останатите сојузници даваме максимален напор на тренинг, обука, едукација и се разбира модернизација со нова современа опрема која е компатибилна согласно НАТО стандардите и која е согласно долгорочниот план за развој на одбранбените способности и планот за опремување и модернизација на армијата. Во согласно со договорот влада со влада помеѓу Македонија и САД, денеска ги промовираме новите 6 пристигнати JLTV лесни возила кои се наменети за оваа единица. Амбасадорката на САД Анџела Агелер, која беше дел од настанот, упати благодарност до нашата држава бидејќи ги почитува преземаните обврски. Ова е уште еден доказ за пријателството со Република Северна Македонија, како и посветеноста и жртвите кои што државата ги прави. Во име на Соединетите Американски држави, во име на председателот на Соединетите Американски држави, нашата амбасада и влада се разбира, дозволете ми навистина да се заблагодарам за тоа што вие и вашата држава нели ги почитува обврските кои што ги презема. Презентацијата на возилата зборуваше за предизвиците кои следат, како и она што треба да се презема од страна на владата за модернизација на армијата. На луѓето кои што се овде со нас, а се дел од вооружените сили на Соединетите Американски држави кои што помагаат во модернизацијата и осовременувањето на нашата армија. Истовремено, ќе ми дозволите најголема благодарност до припадниците на македонските вооружени сили, овдека кои што беа денеска со нас и кои што навистина на еден инспиративен начин направија презентација на предизвиците кои што следат, но и на тоа што треба ние како влада да направиме во периодот кој што следи, да истите тие ги модернизираме и да овозможиме услови за современа армија. Денеска во Штипската касарна Јане Сандански беа тестирани 6 нови возила, а предходно имаше и состанок.